Денеска сме овде во Струга, за да, како дел од кампањата, поразговараме со граѓаните на Струга и ги представиме мерките на Социјалдемократскиот сојуз, заради тоа што покажа дека овие 8 години изминати под власт на ВМРО-ДПМНЕ навистина на граѓаните на Република Македонија и на Република Македонија се потребни промени, промени на многу работи кои што треба да се случат, кои што ги упропастија Никола Груевски и неговата влада. Треба да направиме промени заради тоа што треба да имаме нов почеток во Република Македонија, нов почеток за просперитетна држава, нов почеток за да останат младите во Република Македонија овде да ја градат сопствената иднина, нов почеток за секој пензионер за да може да биде сигурен во примањето на својата заработувачка, нов почеток за секој вработен заради тоа што треба редовно да зема плата и да биде ценет неговиот труд, треба да направиме нов почеток за да имаме силно гарантирани работнички права кои што беа овие години упропастени. Токму заради тоа програмата која што ја нуди Социјалдемократскиот сојуз, која што се базира на концептот на враќањето на средната класа, е програма реално остварлива и програма која што ќе понуди една нова перспектива кај граѓаните на Република Македонија и многу од мерките кои што значат враќање на пари пред се кај граѓаните, покажуваат и укажуваат на ставот и принципот на Социјалдемократскиот сојуз. Ако ВМРО-ДПМНЕ цело време говори во кампањата дека државата е пред се, ние од СДСМ сметаме и од дежурната опозиција дека граѓаните се пред се. Џабе е да имате држава ако ги немате граѓаните, а заслуга на оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ е тоа што над 450.000 граѓани ја напушти Република Македонија во последните 5 до 6 години, од кои што 230.000 се млади луѓе. Затоа мораме сѐ да направиме во наредниот период, да се избориме да ги направиме промените во Република Македонија и да се избориме за една просперитетна иднина, заради тоа што немаме апсолутно веќе никаква можност да бегаме од одговорноста која што е пред нас и ги повикувам и граѓаните на Струга масовно да излезат на вториот круг од изборите на 27-ми, со масовен одзив да покажеме дека сме спремни да ги спречиме сите злоупотреби на ВМРО-ДПМНЕ и на Груевски што ги прават на денот на изборите, масовно да излеземе за да го кажеме и кренеме нашиот глас дека сме за промени во Република Македонија и со една таква масовна излезност да покажеме дека сме определени за европскиот пат, за НАТО, за просперитетна, демократска и пред сѐ слободна Македонија. Тоа е нешто што и недостига и на државата и на граѓаните.